Ракетница, кочиште и растојца се села за кои тамошните жители велат дека се мегиник помеѓу Крушевскиот синор и Брсјачијат. Тука во подножјето на Гола планина, природата била многу дарежлива, а во низиното подножје распослано лежи растојца, село со уште неколку старци, кое половина милениум обстојувало од времето на баши бузуците до денес. Како живеат овие луѓе, колку влијае политиката врз нивното тивко и идилично секојдневие, беше нашата репортерска радозналост кога кренавме пат кон Гола планина. Не пречека Драган Митревски поштарот, кој со сопругата Донка Сиромашки, но среќно ги бројат своите старечки денови, иако на своите плеки имат натоварено поскоро 80 години. Одев 40 години со пошта, овие планинските села и врте сите. Поштар бев, ама направи некој смутој во поштата, 10 години стажот не ми го призна, пензионото не го призна, се тужевне, се бркавне, мравата со мечка не се борит. Секогаш и сега. И сега сиромаш. И сега сум сиромаш, живам со 5000 динари. Се уште вртат по некое нивче, неколку крави и кокошки, за да простумат домакински пред старост. Велат, вистинска помош за земјоделците нема. До сега сакам да решам. Не води за земјоделието сметка, апсолутно. Даваат субвенции, прво парите чинат земјини ги, препоставка сакам да чуја на кравата, ми даваат субвенции 1500. Дојдо глава, бројови, инекси, тие 1500 ми зедо. После поново ми вратија истите пари. Значи, тука нема субвенција, по моје документално докажано ноќе. И така, луѓето се лажи, сакам да чуја. Пчели врткаме, даваат субвенции, дојдо и попиша, и заними некој, кима некој, мислам, пак некој давачки. Добро, да си ја државна работа. И парата, земиније, дајније. Сега, за растојчени времето како да заприло. Но, до неодамна сите бистрија политика и први во државата ги завршува изборите, делејќи ги гласовите на пола. До последните парламентарни избори, жителите на село Растојца гласа на избирачко место во ова напуштено училиште. И гласачките кутии се затвора најдосна до 8 часот, затоа што брзо се одлучуваа да го дадат својот глас, иако едните беа за една политичка опција, другите за друга. Сега ги има уште помалку и овој пат ќе мораат, ако сакаат да го дадат својот глас, да отидат во село Ракитница. Годинава тука немаше кампањи, ниту партиските емисари дојдоа да агитираат за своите изборни програми. Иде, до сега годинава не иде, затоа што до 10 члена имат правилник, понапред иде и за помалку сега, до 10 члена помалку, значи не идат сега, значи не гласаме се. Идат во Ракитница, ни платија писмо, кој сакат да појде. А иначе, кај нас се насе за гласање се, четворица сега, а лани бевне 10 души, 13, кој изумре, кој вамо таму, и така се намали село. Изборица одека ни ликвидира, збок што нема доволно луѓе, оти пиши во поканите, испод 10, луѓе не може да се изведуваат избори. И ќе мора не да се приклучуваме во соседните села, или Кочиште, или Ракитница. Но како годините натежнале, сега веќе и политиката станала товар, па и желбата да ја бистрат и да си ги подгреваат надежите. Да видиме се и со избориве, дали е ЗДС ќе добие, дали е ФМРО ќе добие, сите се наши. Сите ни селото нема сега, развој нема, ништо овде нема. Така живееме се, измачуваме. На избори ќе одите? Не знам. За на избори тешко. Оти немаме никаде помош ни од никој. Имаше луѓе политичари, многу испадна, кој вамо, кој таму. Политиката не е многу сјајна, сакам да речам. Има кој да ја брка политиката. Е стари луѓе, изнемоштени. Политика не ни треба. Ако ни дад нешто, арно, ако не, тоа е. Откако не на гостие со јаготки и со планинска вода, ги оставивне со добро здравие, иако врз нас остана да лебди дилемата, колку ли ќе ги има по нашата следна посета во овој прекрасен крај.